Ние почнавме од порано постапки заради тоа што имаше други датуми за дефинирање на кандидатите за градоначалници, кои што беа после тоа прекинати, согласно разлекувањето на изборот на влада, формирањето на парламентарното мнозинство и слично. Партиите во Република Македонија, парламентарните партии, се договорија за првата половина на октомври со фиксен датум 15 октомври. До сега не гледам никакви причини за одложување на изборите. Напротив, јас мислам дека утре председателот на собранието ќе го донесе актот, односно ќе донесе решение за распишување на изборите, кои што согласно законот е дефинирано помеѓу 90 и 70 дена од денот на одржување на изборите. 70 дена, колку што знам јас, се токму утре, 6 август, за да може изборите да бидат на 15 октомври. Ние постапките ќе ги продолжиме веднаш после 20 август, кога се враќа сите од одмори, кога пополека се завршува туристичката сезона, за да можеме да продолжиме преку анкетирање, да ги видиме најдобрите кандидати, најдобрите не за Заев, за Шикеринска, за Спасовски од делот на СДСМ, туку најдобрите за граѓаните. Сакаме да го слушнеме гласот на граѓаните преку анкети тие да ни кажат кои на вистина тие го посакуваат за свој татко или мајка на градот кој што, во кој што живеат, имат свои перспективи за војднина, согласно тоа и така ќе ги донесеме одлуките. Некаде знам во првата половина на септември веќе се поднесуваат кандидатските листи, кампањата почнува од 25 септември.